Договорот од купните цени на арпата да се движат помеѓу 18 и 22 денари за килограм е голема придобивка за земјоделците, вели претседателот на самостојниот синдикат на индивидуални земјоделски производители на Македонија Ставре Јанев, бидејќи заедно со субвенциите по три основи овозможуваат позитивно работење и решавање на откупно-прометната криза. Се очекува производителите максимално да ја искористат шансата за да ги продадат залихите и многу поподготвено да ја пречекаат новата сезона. Иако изминатата оризородна реколта тежи за 6000 тони арпа помалку од планираните, сепак со мерките на владата, оризопроизводителите ќе обезбедат мала но значајна добивка и ќе ја покријат разликата помеѓу произведената и продажната цена на оризовата арпа. Па ви, за жал мора да кажеме дека ова година имаме намалени приноси, значи дел од тоа што значат климатски промени си го носат своето, годинашниве приноси се движат некаде околу 4000 кг по хектар, или за разлика од минатата година имаме помалку околу 6000 тони оризова арпа, што дополнително би рекол го олеснува пласманот на кошанскиот ориз, бидејќи според наши проценки на пазарот имаме вишок од 2 до 3000 тони кои треба да излезат надвор од државата, а останатиот дел се пласира на македонскиот пазар. Дополнително да кажеме исто така дека трговците или откупувачите се заштитени од увоз на ориз со тоа што има царина при увозот од 40%, така да увозен ориз не може да влезе со цена испод 50-60 денари. Значи, овде станува збор за една нелојална, би рекол, конкуренција меѓу самите откупувачи, преработувачи и трговци со ориз и заради превземање на одредени купци или маркети, тие самите ја рушат цената и во таа насока се случува земјоделците нели да не можат да си ги покријат производствените трошоци. Инаку, според приносите, производната цена на оризот се движи некаде околу 20 денари. Јанев е сигурен дека државата и по изборите ќе ги притиска откупувачите да продолжат со откупот по договорените цени, се додека не се реализираат сите залихи од арпа и бел ориз, особено затоа што светската цена на берзите со ориз е за 30% повисока од домашната, што не е ниту логично, ниту оправдано.